Јас сум Весна Љушиќ, комерцијален директор на компанијата Соко Горица. Особено сум среќна што денес ја добивме наградата најдобра компанија во групата на средни претпријатија во Република Македонија, која е основана и управувана од жена претприемач. Мојата мајка е основач на нашата компанија, фамилијарен бизнис, менаџирана и управувана од нашето семејство. Основана е пред 29 години, специјализирана за производство на овошни сокчиња во дојпак амбалажа. Нашите брендови се Амиго, Витаго и Јуниор. Сокчиња во дојпак, како што реков, од 200 милилитри со сламка. Извозно ориентирани сме, ги пласираме нашите сокчиња на речиси 50 пазари на шест континенти широм светот. Компанијата брои стотина вработени во моментов. Предизвиците се генерално, да речам, слични во најголем дел и со, претпоставувам, со другите бизниси во регионов, па и пошироко. Последните години беа доста комплицирани за менаџирање, поаѓајќи од ковидот, понатаму војната, економската криза која следеше после тоа, се појавија доста турбуленции на пазарот од аспект на, да речем, недостиг на материјали, осцилации во цените, разни предизвици за транспорт, за инфлации, разни, ете, турбуленции, пак ќе речам, на пазарите, на набавка и на продажба. Но, нели, тоа бараше особено ангажирање, претставуваше одреден притисок, сето тоа да се изменаџира во новите услови. Но за нас претставуваше и една можност која придонесе за уште подобри резултати од сите досегашни. Значи, ние ги остваривме нашите рекорди во продажба, во производство, баш во изминатиот период. Пред се да веруваат во себе и да веруваат во својот сон. Мислам дека тоа е најважната работа. Кога ќе креирате вашиот сон, вашата цел, и ќе верувате во нејзиното остварување, ќе го направите првиот чекор и потоа само треба да истраете. Значи, се што ќе замислите е возможно, важно е да се верува во тоа и да не се плашите и да се откажувате.